Локалната власт во Штип со градоначалникот Иван Јорданов работат одлично и покрај сите опструкции од централната власт, изјави денеска лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски при посета на градежни објекти во Штип. Оваа централна влада со сите сили се труди да го спречи развојот на Штип, бидејќи она општинска обврзница која што беше наменета за два клучни проекта во Штип, инфраструктурни проекта, за жал, одлучија од владата на крајот на минатата календарска година да ја тргнат од владина седница и да не помине, иако таа ги помина претходно сите филтри и во Министерството за финансии, и на Македонската хартија, и на Македонската берза, и при Комисијата за хартија од вредности, и така натаму, и така натаму. Значи, се што е согласно законот и процедурите си беше испочитувано, помина на Совет овдека и така натаму, но оваа ненародна влада на ДУИ, поддржана од СДСМ, одлучи да на владина седница ја тргне таа обврзница и да на тој начин мисли да го попречи развојот на Штип, бидејќи ако сега Иван заедно со советниците, заедно со администрацијата работи храбро, амбициозно и чесно овдека, тие мислат дека на тој начин нивната политичка потентност ќе биде намалена, односно ќе освојат помалку гласови, тие секако ќе освојат помалку гласови, бидејќи тука во Штип, како и насекаде во Македонија, ќе им се случи дебакл. На денешната презентација од активностите, градоначалникот Иван Јорданов потенцираше на што во моментов се работи. Ги посетивме градежните активности на конзолата на река Отиња и најавивме изградба на мост на река Отиња. Овде сме во населба Дузла, каде што се врши реконструкција на улицата Свети Николска, Скопска, на улицата Загребачка, но исто така во наредниот период ќе се асфалтираат и останатите две улици кои што се во населбата Дузлак, со тоа што се инвестираат неколку милиони денари во реконструкција на улици, но имајќи во предвид дека на неколку позиции се работи моментално, како што е паркот во населба Баби, конзолите кои што ги најавив, дворот на Дом на млади, во овој момент се издвојуваат некаде околу половина милион евра, 30 милиони денари, од тековниот буџет на општина Штип во најразлични проекти со кои што ќе се модернизира и ќе се дополнително подобрат условите за живеење на жителите на општина Штип. Освен денес споменатите, Јорданов предочи дека претстојат и други проекти кои се влезени во програмата за работа и кои ќе бидат етапно реализирани во крајот на годината.